Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите крем ролат со бадеми. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи: 10 јајца, 100 грама сечкани бадеми, за пандишпан 200 грама брашно, 250 грама шеќер во прав, два лимона. За фил 250 грама шеќер во прав, 250 грама путер, 100 грама брашно, 250 милилитри млеко, една лажица густин. За крем 100 грама шеќер, 150 милилитри млеко, една лажица густин. Потребното време за подготовка на овој десерт е 90-ина минути и истиот ќе ве чини околу 300 денари. Почнуваме со подготовка на пандишпанот. Во длабок сад кршиме седум јајца. Го додаваме шеќерот во прав. Матиме со миксер додека не се растопи. Лимоните ги цедиме во цедалка. Во садот со изматените јајца го додаваме брашното. Потоа го додаваме лимоновиот сок. Мешаме со лопатка додека смесата не се соедини. Смесата ја нанесуваме во тава од рерна обложена со хартија. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 200 степени. Почнуваме со подготовка на филот. Во тенџере на оган го налеваме млекото. Го додаваме брашното. Потоа го додаваме густинот. Преостанатите три јајца ги кршиме, белките ги оставаме во сад настрана, жолчките ги додаваме во тенџерето. Мешаме со жица за матење. Откако кремот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Оставаме кремот да се излади. Тавата со испечениот пандишпан ја вадиме од рерна. Изладениот пандишпан заедно со хартијата го виткаме во ролат. Продолжуваме со подготовката на филот. Во сад за матење го ставаме путерот. Го додаваме шеќерот во прав. Матиме со миксер додека путерот не стане пенест. Го додаваме изладениот крем. Матиме додека филот не се соедини. Ролуваниот пандишпан го одвиткуваме. Ја отстрануваме хартијата. Го премачкуваме пандишпанот со фил. Потоа го виткаме во ролат. Почнуваме со подготовка на кремот. Во тенџере на оган го ставаме шеќерот. Го налеваме млекото. Го додаваме густинот. Мешаме со лажица. Ролатот го ставаме на даска за сечење. Откако кремот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Потоа го нанесуваме врелиот крем на ролатот. Го премачкуваме. Го наросуваме ролатот со сечканите бадеми. Откако ќе се излади, ролатот го сечеме на парчиња. На чинија за сервирање ставаме две парчиња крем ролат со бадеми. На чинијата го ставаме и претходно подготвениот буф од јаболко. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 90-ина минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје! Од седум јајца, шеќер, брашно и лимонов сок испечете пандишпан и свиткајте го во ролат. Сварете крем од млеко, три жолчки, брашно и густин. Откако ќе се излади, соединете го со изматениот путер со шеќер во прав. Со филот премачкајте го пандишпанот и свиткајте ролат. Премачкајте го со крем од млеко, шеќер и густин. Наросете бадеми. Исечете го ролатот на парчиња. Сервирајте и декорирајте. Добар апетит!